Сојузот на синдикати најавува генерален штрајк и излегување на улица, откако со ребалансот на буџетот не се предвидени пари за ветеното линеарно зголемување на платите од 2800 денари на вработените во јавниот сектор. Оттаму најавија дека ќе остават простор уште неколку дена за да добијат покана за средба во владата, а ако тоа не се случи, излегуваат на улица. На улица и пред Министерството за финансии пак денеска излегоа вработените во Управата за водење матични книги. Бараат 30% зголемување на платите, отпремнини и исплата на К15 во висина од 60% од просечната плата. Се надеваме дека ќе не повикаат и тоа и фактички им е обврска кога гледа дека граѓаните реагираат, за тоа се платени и ние очекуваме да не повикаат, да ни кажат што се случува со оваа категорија на вработени. Има пари, нема пари, има толку, има толку, нека кажат колку и ние сме луѓе да видиме што, да најдеме заеднички јазик. Значи, финансискиот дел остануваат проблем во тој посебен колективен договор што го бараме во Управата за матични книги.